и одам и овде е блокирано, не ни знаев кои се. Значи, навистина, значи, не знам ни зошто беа. И само викам, аман те бе, луѓе, више све сте по улиците, не може човек да помине, затоа што за мене многу значи ова одење пешки, бидејќи си имам болест, 20 ми е шеќерот сѐ уште. И така зборувајќи, покушаа да ме нападнат мажи, возрасни, меѓутоа едниот ако да нападне, другиот го тргаше. И што се случи? Во еден момент жена, значи слична на мене, плава, мои години, ме фаќа за раката и да ме удри, јас успев да ја фатам, значи, со десната рака, убаво се сеќавам, и ја држам цврсто, бидејќи ме нападна, и не очекував таа со глава во нос. Овде. Значи, и ја фатија, ја тргна, јас почнав да плачам, детето го држам, се вратив назад, тука имаше полицаец на улицата, нему му кажав веднаш, тој ми рече да јавам на 192 ли како беше, јавив, дојдоа, дадов. Случуваше додека стоев таму, го чекав братчет ми да дојде, бидејќи сама, значи, тие од толпата, веројатно, тука што стоеме, почнаа да ме напаѓаат, ми викаат како не ти со детето и него требаше да ти го утепаме. Меѓутоа, братчет ми ме држи, јас свесна бев, не сакав да им вратам, само одев, тоа сега се случи пред 15 минути. Значи, тоа е дел од луѓето што